здраво. Јас сум Катерина, една од организаторите на наш фестивал, кој што во моментов се случува во Струга. И во моментов може зад мене да го видите детското каче. Добредојдени сте да дојдете со вашите деца и ве очекуваме овој и следните и утрешни, и некој утрешниот ден. Вода и сендвич. Како сте? Добри. Што правите тука? Еве, денешниот ден го исполнаме со нешто значено за нашиот град, роден град. Прекрасно. Дечки, се забавувате вие? Да. Интересно вие? Да. Што ја направите? Си цртавте? Да. Ајде, мама. Како црташ ти, сликарка? Реден на мајка. Браво!
Do you want to say next we'll go to where a mosaic is? Hmm? You say that next we'll go over to the mosaic. Me to say, next we go to the mosaic. Tell me when you start. Yeah. Odime sega, odime da go vidime mosaik. A kada odnosno?